Со недостаток од специјалисти, но и технички кадар се соочува Кочанската општа болница. Најалармантна е состојбата на нервно, интерно и анестезиологија. Во моментот на специјализација се испратени неколку лекари, кои за 3 до 4 години треба да се вратат како стручен кадар. Во меѓувреме, следејќи ја старосната граница на постоечкиот персонал, добар дел од специјалистите ќе заминат во пензија, со што повторно ќе се јави недостаток од високо стручен медицински кадар. Технички персонал недостасува. Работиме и на тој проблем. Имаме упатено неколку лекари на специјализација. Во тек се специјализации по хирургија, по нервно, ОРЛ, педијатрија, гинекологија и во моментот во тек се вработување на два лекара и две медицински сестри. Технички персонал немаме во тек. Недостаток од специјалисти е хроничен проблем со кој се соочуваат сите здравствени институции во државата. Во Штипската болница дел од специјалистите се веќе вратија, а во меѓувреме се испратени и други лекари. Докторите кои што се вратија, кои што знаете, неврохирурзите веќе ја започнаа нивната работа, онколозите посебно е започнат одделенијата кои што има проблем со персоналот, психијатри, инфективно исто така ги добија своите кадри, во меѓувреме дел од колегите кои што се испратени на специјализација сте оние од што беа преземање на приватните специјализации во рамки на Министерството за здравство, тука не ги рачунаме докторите кои дојдоа со превземање од приватно здравство, значи, туку оние кои што се на приватна специјализација, станува збор за различен кадар, интернистички, хируршки, ортопедски. Не само стручен, двете болници во источниот дел од државата имаат недостаток и од технички кадар. Иако потребите се огромни, засега не се предвидени нови вработувања на технички персонал.